Собрани потписи и вонредна собрание бараат дел од ловците од Ловното здружение Ловец од Штип. Децидни дека изминатите две години се соочуваат со големи неправилности и се принудени со собраните потписи да покренат кривична пријава до претседателот на Ловното здружение Ловец од Штип и секретарот на здружението. Но и понатаму велат дека ќе настојуваат и да се организираат нови избори во здружението. Сакам да ве известам дека поради многуте нерегуларности кои се случуваат во Здружението на ловци ЛЗ Ловец од Штип, собравме петиција од потписи на ловци со кои ќе поднесеме кривични пријави против претседателот и секретарот од многуте злоупотреби што се случуваат во последната година, односно последните две години, сме принудени ова да го направиме и веќе собравме потписи, а воедно со оваа петиција ќе побараме и вонредно собрание во ЛЗ Ловец, со кои ќе бараме и нови избори на здружението. Посочија дека ќе се трудат што повеќе да ја запознаат јавноста со какви нерегуларности се соочува самото здружение. Оваа информација ќе ја проследиме до сите релевантни институции во Република Македонија, како и до сите новинарски куќи, така да јавноста ќе биде запознаена што сѐ се случува, какви нерегуларности се случуваат во ЛЗ Ловец Штип. За самата ситуација од Ловното здружение Ловец од Штип остануваат воздржани со коментари, децидни дека не забележуваат никакви неправилности.